Завршната сметка на општинскиот буџет за 2013 година, како и предлог решенијата за завршните сметки на јавните претпријатија, училиштата и градинките, беа само дел од близу 80-те точки од денешниот дневен ред на 19-тата седница на Советот на општина Прилеп. Обемна седница, ги имавме како точки завршните сметки на јавните претпријатија, на општината и на основните и средните училишта. Генерално од она што бевме информирани како финансиска состојба на претпријатијата, но исто така дека проектите кои што беа предвидени се реализирани или во реализација, што потврдува она како заложба што го имаме. Генерално се што е ветено да се реализира, проектите што доаѓаат од граѓаните, што ни ги бараат граѓаните да ги реализираме, ние за истите да правиме финансиски конструкции и понатаму да ги спроведуваме во дело. Прилепските советници ја изгласаа и одлуката за определување на местата и условите за истакнување на изборните плакати. Со закон сме задолжени да донесиме одлука каде политичките партии ќе се рекламираат за време на престојните избори. Таква одлука денес донесовме. Ќе има, со закон како што сме задолжени, ќе има место за бесплатно рекламирање, тоа е како и секоја година на плоштадот Методија Андонов Ченто, а исто така ќе има и неколку други пунктови кои што ќе бидат со платено рекламирање за сите оние политички партии кои што се заинтересирани за истото. На денешната седница беше усвоен и годишниот извештај за работа на полициската станица, а беа решени и неколку прашања од областа на урбанизмот.